Договорот за соработка што членовите на Ротари клубот Кочани Виница во мај годинава го потпишаа со своите колеги од Целје и Љубљана од Словенија, ги дава почетните позитивни резултати. Кон иницијативата за помош на Кочани по трагичниот пожар во клубот Пулс се приклучи и Ротари клубот Велес, а на денешната средба беше потпишан договор за донација за подигање на противпожарната безбедност во Средното општинско училиште Љупчо Сантов. Донацијата ќе ја обезбеди светски познатата компанија Apollo Fire Systems, која е лидер во производството на системи за заштита од пожари, во соработка со своите партнери во Македонија. Претставник од компанијата, заедно со членовите на Ротари клубовите од Македонија и од Словенија, направија увид во сегашната состојба, како и во потребите што ги има Средното училиште во Кочани за унапредување на заштитата од пожари. It is my pleasure that from only one month ago we signed this memorandum, and now we have the first implementation of this memorandum here. Basically, we're signing this because I'm also proud of it, that here with us is part of our Rotary organization from Rotary Club Veles. Here is the president, this year president of Rotary Club, and here is our good friend from this our partnership club. And now, as we made agree in the past, there is entering another Rotary clubs in this memorandum. So basically, it will be done more and more. We are talking about 5-year partnership, and this is it. Чест ни е и сакаме да учествуваме во овој проект заедно со сите наши членови, да помогнеме колку што е можно повеќе да овакви несреќи не се случат никогаш во нашата држава и да што побрзо заборавиме на тоа и да идеме напред, да бидеме што подобри и да се заштитиме колку што можеме повеќе. Безбедноста на децата и заштита од пожар беше еден од првите постулати кои разговаравме кога го потпишувавме договорот. И еве, ова е првиот чекор кој корпорацијата Apollo Fire Systems ја направи, а тоа е дека дојде во Кочани, го направи првиот чекор, со надеж дека многу брзо ќе ги видиме и првите резултати при опремувањето на ово училиште со опрема која е неопходна. Уште еднаш да им се заблагодарам на нашите пријатели од Ротари клубовите од Словенија, од Ротари клубот Велес, кој еве прв се приклучи од македонските клубови кон оваа иницијатива, и се разбира на компанијата Apollo Fire Systems, која еве прва голема корпорација која влезе во решавање на овие горливи проблеми кои Кочани ги има. When we heard about this project, we as Apollo immediately knew that it's important to help here. I think with our experience in the fire industry and also with the, let's say, sense for this catastrophe, yeah, to prevent something like this, because if you're from the industry, it's touching you even more. We knew we have to help, and I think that's what we also owe everyone who was affected by everything that happens in the past. Ротари клубовите и британската компанија потпишаа договор за соработка. Со тоа, во наредниот период треба да се реализира донација од најсовремена опрема во вредност од неколку стотини илјади евра. Со тоа, значително ќе се подобри системот за рано предупредување и заштита од пожар во Средното општинско училиште Љупчо Сантов. Канал 8 телевизија на вашиот мобилен уред.